Иста болка цели 22 години. Вака мајката на Владко Петров, кој загинал во 2001 година, со солзи во очите раскажува за годините поминати без нејзиниот син. Свадбата не ја дочека. Го донесува во ковчег, а државата вели не им направи ниту достоинствени споменици. Разочарана од третманот на државата за прерано загинатите борци, вели не очекува ситуацијата да биде подобра. Благодарна е што сега барем во село Чардаклија Штипско, спортското игралиште го носи името на нејзиниот син. Болката стоја се уште душа после 22 години. Меѓутоа не сум задоволна од условите што ги има за наш, од нашата држава. Зошто? Нашите деца никој не ги поштува. Никој не ги поштува како бранители, како загинати за оваа држава. Колку споменик направија у Скопје, за ние се дозволено. Нашите деца немат ни споменици, ништо. Пред некој ден овие ше беаше загинаа на Вејце. За два дена споменик го бутнаа. Дека иде ток? Воде ли некој сметка за нашата држава, за вие деца? Сум благодарна на градоначалнику у Чардаклија што направија игралиште. Он се заангажира, направи игралиште, името го стави на Владко Петров. Со едноминутно молчење и положување свежо цвеќе во паркот Кртеке во Штип и по 22 години повторно им се одаде почит на прирано загинатите Димитар Двојаковски и Владко Петров. 22 години живее споменот и славата за овие херои. Општина Штип и годинава се вклучува во одбележувањето на денот на нивното загинување. Положувањето цвеќе пред нивното спомено одбележје е само скромен и мал симболичен знак на почит кон нив во однос на нивната најголема дадена жртва што еден човек може да ја даде. А тоа е нивниот живот. Тука сме за да потврдиме дека ние, како Штипјани, како нивни сограѓани, како град, како регион, како општина Штип, секогаш ќе го чуваме и оживуваме сеќавањето на нив преку давање достојна почит во знак на нивното херојство и влог со живот. Зборот не може да ја намали болката, но може да биде со силно оружје во замена за воинато оружје. Димитар Двојаковски е роден на 22 април 1972 година во Нова Горица во Словенија, а семејството Двојаковски попотекло е од Бирово. Владко Петров е роден на 23 јули 1977 година во Штипското село Чардаклија. И двајцата животот го загубиле во Кумановско на 3 мај 2001 година.